За денес сакам да ви препорачам една книга за читање, а тоа е Дијанетика. Оваа книга е истражување на човековиот ум, тоа огромно и досега непознато царство што се наоѓа на 1,5 сантиметри зад нашите чела. Дијанетиката е обемна тема, затоа што и самиот човек е обемна тема. Науката што се занимава со проучување на човековата мисла не може а да не ги опфати сите негови постапки. Овој прирачник главно ќе ви зборува за вас, за вашето семејство и пријателите, затоа што овде во оваа книга ќе можете да ги разберете. Дијанетиката е авантура. Тоа е истражување само по себе и консолидирање на откриеното. Патеката е трасирана и патиштата се доволно одбележани за да можете безбедно да патувате низ вашиот ум и да го обновите сиот ваш вроден потенцијал, за кој сега знаете дека не е мал, туку многу, многу голем. Читајќи оваа книга, која воедно ќе делува и тераписки врз вас, вашата авантура ќе се состои од откривањето на тоа што ги предизвикало темните непознати стравови што сте ги чувствувале во ноќните кошмари кога сте биле дете и во откривањето на тоа каде лежат вашите моменти на болки и задоволства. Постојат многу работи што единката не ги знае за себе, за своите родители, за своите мотиви на делување во секојдневниот живот. Некои од работите што ќе ги откриете, можеби ќе ве џашат, затоа што најважните податоци во вашиот живот може да не се ваши сеќавања, туку неизговорените и деструктивни енграми кои лежат во длабочината на вашиот ум. Структурата на оваа книга може да се постави како конус кој почнува со едноставност и потоа се разгранува во поширока применливост. Се препорачува да ја прочитате целата книга од почетокот до крајот без прескокнување на страници. Кога ќе стасате до крајот, би требало одлично да ја владеете темата. Секој факт што се однесува на дијанетиката, на дијанетичката терапија, е изложен на неколку начини и се повторува многу пати. Дијанетиката дава комплетен увид во целокупниот потенцијал на умот, откривајќи дека тој е многу поголем отколку што се сметало во минатото. И не ви откривам сѐ на оваа тема, за оваа книга, ова нека биде ваша авантура. Книгата е обемна, од околу 600 страници, но вреди да се прочита, верувајте. Драги мои, доколку ви се допаѓаат вакви и слични теми на кои зборувам од мој агол, ве поканувам да го посетите мојот канал и да се претплатите на него. За вас е тоа само еден бесплатен клик, а мене вашата поддршка многу ќе ми значи. До видување до моето следно видео и ви посакувам сѐ најдобро.